Подобар живот за жителите на каменичкото село Дулица вети Дарко Митевски, старо-новиот кандидат за градоначалник на Македонска Каменица од ВМРО-ДПМНЕ. Најави подобрување на патната инфраструктура, а од понеделник ќе стартува изградбата на нов локален пат, што ќе поврзува три маала во ова село. Асфалтиравме локални патишта до маала Гагалевци, до маала Чуковци, до маала Цебовци. Во моментот течат градежните активности и ќе се асфалтира патот до маала Колевци, како и до маала Дулгерци. Митевски потенцира дека проектите што ги ветил пред стартот на последните локални избори се речиси реализирани. Доколку жителите на Македонска Каменица и овој пат го изберат за градоначалник, наредната година селото Дулица ќе добие нова училишна зграда. Со оваа програма кажуваме дека ќе ги асфалтираме локалните патишта до маала Јуковци, до маала Догрии, како и до маала Катанци. Уште овие три локални патишта ќе останат за 2018, додека во 2017 сите претходно наброени ќе бидат завршени. Покрај тоа, ќе ја реконструираме училишната зграда по моделот на она што ја реконструиравме старата училишна зграда во село Саса. Покрај подобрување на патната инфраструктура, Митевски истакна дека село Дулица е едно од малкуте села во источниот дел на државата кои имаат нова водоводна мрежа.